Почитувани граѓани, почитувани новинари. 2022 година беше година на предизвици и справување со последиците од глобалната економска и енергетска криза. Благодарение на навремените ефикасни мерки преземени од владата предводена од СДСМ, успеавме да го заштитиме животниот стандард на граѓаните и да им помогнеме на компаниите. Во оваа 2023 година успешните економски мерки и политики ќе продолжат. 2023 година ќе биде година на економски пресврт, во која платите и пензиите ќе продолжат да растат. Веќе во март месец следува покачување на пензиите помеѓу 6 и 7% за сите 330.000 пензионери. Создадени се услови за ново зголемување на минималната плата за 10%, со што таа ќе изнесува без малку 20.000 денари. Тоа ќе придонесе за усогласување, односно раст на платите во сите сектори. Во буџетот за 2023 година предвидени се 800 милиони евра за капитални инвестиции, со што ќе се поттикне економскиот раст, кој според проценките на ЕБОР оваа година ќе биде околу 2,3%. Активно се работи на привлекување нови странски директни инвестиции кои ќе отворат нови добро платени работни места кои ја намалуваат стапката на невработеност. Во новата 2023 година продолжува и поддршката за граѓаните за справување со последиците од кризата, за што во буџетот се предвидени 250 милиони евра за нови антикризни мерки. Почитувани, СДСМ продолжува со постојана грижа за македонската економија и за македонските граѓани. Продолжуваме со реализација на мерки и политики што го заштитуваат и унапредуваат животниот стандард на граѓаните. Ви благодарам.